Што е тоа биодинамичко земјоделие и кои се придобивките од него? Вака беше насловена работилницата со фармерите од Делчевско и пошироко кои во рамки на проектните активности од проектот да ги вратиме старите сорти на јабука и круша на нашите трпези, се запознаа со основите на биодинамичкото земјоделие, подготовката на препарати за заштита и други агротехнички мерки кои што се употребуваат за подобрување на квалитетот на почвата и растот на растенијата. Денешната работилница е дел од проектните активности на проектот да ги вратиме старите сорти на јаболка и круша на нашите трпези. Дел од конкретната цел број 3, градење на капацитетите на производителите на органски производи. Денешната работилница е на тема биодинамично земјоделие. Предавач е Димитар Стојанов, биодинамичен фармер од Пловдив, кој ќе ни ги представи основите на биодинамичкото земјоделие, подготовка на препарати за заштита и подготовка на компостни препарати кои се употребуваат за подобрување на почвата и растот на растенијата. Димитар Стојанов, земјоделец од Република Бугарија, е еден од оние кои што се занимава со биодинамичко земјоделие уште од 1998 година и за него важи максимата дека земјоделието не е само копање, туку според него треба многу ум и наблюдување на самите растенија. Значи, казвам се Димитар. Јас сум Димитар Стојанов, се занимавам со биодинамичко земјоделие од 1998 година. Најпрво започнавме семејно да се занимаваме со одгледување зеленчук и грозје, а потоа кога видовме дека нештата не се толку сложни, со многу стручна литература во пракса, од која се обидовме да пренесеме денеска и кај овдешните присутни, заклучивме дека кај биодинамичкото производство е најважно да се наблюдува и мисли, отколку работа со мотика, кој мисли дека земјоделието е само копање, греши многу. Наблюдување тоа се одвива во смисла да гледаме што му пречи на самото растение во неговиот развиток, а што го помага. Мислене од колкуто работа с мотиката. Со работилниците за агротехничките мерки и завршниот настан кој ќе следува во понатамошниот дел од годината во пракса ќе се заокруши и проектот со кој беа опфатени фармери од Пијанец и Малешевијата, кои што ќе засадат дел од садниците сулија и циганка, под заборавени сорти на круши и јаболка во овој регион. До крајот на проектот следува уште една работилница за агроеколошки мерки и завршниот настан, а исто така садниците што ги произведовме во проектот ќе се трудиме да ги засадиме по биодинамичниот календар од искуството што ќе ни го пренесе предавачот Димитар Стојанов. Инаку главен имплементатор на проектот да ги зачуваме старите сорти на јаболка и круша на нашите трпези е Сдруженијето на граѓани Аронија со финансиска подршка обезбедена од Глобалниот еколошки фонд од програмата за мали грантови на Република Македонија.